Прекрасно и ведро е небото на Скопје, а и низ нашата Македонија. Навистина ви порачуваме убаво да се сместите, да го соберете вашето семејство и да бидете со Алфа Телевизија. Затоа што од овде, од площадот Македонија, поточно во близина на Телеком иновативниот центар, јас, Маријана и Злата, и денеска ви најавуваме одлична емисија. Добра забава, цели 2 часа и многу интересни гости за сите вкусови, како што тоа го правиме секоја издание во недела поподне. Така ли е, Маријана? Така, ќе биде ова малку поинаква емисија со оглед на тоа што се јавуваме токму од площадот Македонија. Сончев убав ден, ќе биде навистина ова убава емисија, како што кажав, да не се повторам, затоа што имаме добри гости. Ги спомнавме гостите, ама ке и во најавниот форшпан, а и во вестите на Алфа, но ќе ги спомнеме официјално, ќе откриеме дел од содржините и токму во денешната најава. Само да споменам дека ќе имаме навистина интересен разговор со неколку луѓе овдека на оваа сцена, сега не е веќе сцена, или на овој площад Македонија во Скопје. Ќе зборуваме за животните, поточно ќе зборуваме за она одлична ексклузивна изложба на пајаци која што во моментов се случува во Македонија. Најотровните пајаци се тука во нашиот град. Ќе ни објаснат за што се работи токму нашите гости. Ќе зборуваме и за живеалиштата во зоолошката градина, кои живеалишта се најобави, на кои живеалишта е потрошено највеќе време, претпоставувам дека тоа е на жирафата, но ќе ни открие нашата гостинка малку подоцна. Така, ќе имаме и минути посветени на танцот, поточно ќе зборуваме за танцовата уметност, имаме една навистина ултра успешно студио по танц во нашата емисија, кој што ете ќе ни се представи со една навистина интересна кореографија. Освен тоа што ќе зборуваме за танцот, ќе бидеме мислам дека доста интересни со следната гостинка Нина. Ексклузивни, гостинката ми стигна од Италија и тоа наша прекрасна актерка, навистина призната, дојде овде наменски затоа што ќе снима нов филм и се работи за Билјана Танески, која што ќе ми се придружи овде на оваа сцена малку подоцна. Така ќе имаме едни навистина талентирани момчиња, некаде при крај станува збор за групата Два Бона. Доста забавни за тоа што се навистина онака имаат што да покажат и мислам дека ќе почнат онака баш буквално да ја освојуваат нашата музичка сцена со оглед на тоа дека имаат само 2 песни сега за сега. Освен тоа што ви ги најавивме ние нашите гости, тука се секако и спортските гости, спортските содржини, за нив е задолжен нашиот колега мили драг Злате. Злате, како си денес? Па Злате малку подоцна затоа што ќе ги најави, има навистина ексклузивни гости во неговиот дел и во неговото студио, но денеска ќе не забавува и Борис со неговиот бенд, па така што ајде да почнеме така, со музика и добра забава. Ајде Борис, повеќе. Oh, I need a friend to make me happy. Not standing on my own. Look at me standing here on my own again. I'm stretching the sunshine. No need to. Денешната емисија во недела попладне во живо од чудесниот во буквална смисла площад Македонија. Ке имаме ексклузивни гости, многу интересни разговори, многу музика, доволно спорт. Во спортскиот дел од недела попладне ке го гледам еден од нашите најдобри ракометни амбасадори на сите времиња.
Наумче Мојсовски ќе ја раскажува својата приказна, каде е сега, каде ќе биде за две недели, што се случува со репрезентацијата, што се случи со неговиот поранешен клуб Металург. Тука ќе биде и Срджан Захариевски, нашиот поранешен репрезентативец, поранешен фудбалер на германски Штутгарт. Ќе зборуваме за актуелностите од првата македонска фудбалска лига, за неговото искуство во Металург и многу други спортски теми во недела попладне. Кога се во прашање информациите, знаете дека на почетокот од секоја емисија ви нудиме три интересни инфовести. Првата се однесува на Лигата на шампионите. Изминатава недела на програмите на Макс ТВ можевте да видите како Кристијано Роналдо стана најефикасниот голгетер во историјата на Реал Мадрид. На мечевите од Лигата на шампионите, кои ексклузивно можете да ги следите преку Макс ТВ, Реал Мадрид со 2-0 победи на гости кај Малме, а стрелец на двата погодоци беше Кристијано Роналдо. Првиот му беше точно 500-ти гол во Лигата на шампионите, додека со вториот се израмни со Раул на вечната листа на стрелци на кралевите. Роналдо за 10-кратниот европски првак има 323 погодоци. Навивачите секогаш се на трибините за да му помогнат на својот тим да победи, да оствари позитивен резултат. Во една од послабите шпански лиги, фановите цели 5 меча се нема израдувано на погодок на својот омилен тим. Затоа тие решија да им помогнат, па на трибините зад голот со направени стрелки им покажуваа на играчите кон противничкиот гол, алудурајки каде треба да шутираат и на кое место треба да заврши топката за конечно и тие да се израдуваат на погодок. Во азиската Лига на шампиони се случи еден бизарен момент. Дефанзивецот Салмин Хамис од Ал Ахлија остави топката да заврши во гол аут и потоа ја фати со рака сакајки да му ја подаде на својот голман. Во тој момент линискиот судија сугерираше пенал за Ал Хилал и покрај судиската грешка правдата беше задоволена бидејќи пеналот не беше реализиран. Тука во фокусот на денешната емисија ќе биде и ракометниот клуб Вардар. Знаете дека денес има нов надпревар. Ја брка својата трета победа во Лигата на шампионите. Вардар, фудбалскиот клуб, игра во Кратово против Силекс, Шкендија игра против Шкупи, а еден од нашите најдобри спортисти во историјата, Кире Лазаров, го брка 1000-тиот гол во Лигата на шампионите. Роналдо прослави 500-ни погодоци, Меси исто така ги борда рекордите со троцифрени бројки, но само еден е кралот на головите. Нашиот Кире Лазаров влегува во историјата на ракометот како прв стрелец на 1000 голови во Лигата на шампионите. Му требаат 5 погодоци на денешниот надпревар. Денеска ќе доделиме и 3 изданија од најновото издание на Спортбокс со ексклузивен подарок – автобиографијата на Лионел Меси. Се што треба да направите – вашето име и презиме на нашата официјална Facebook страница во недела попладне. Доделуваме автобиографија на Лионел Меси со изданието на Спортбокс. Луѓе мои, ова е повеќе од доволна причина да останете во наредните 2 часа во живо на Алфа. Ние сме во живо од Плоштад Македонија. По паузата, дознајте како да добиете билети за фудбалскиот меч Македонија-Украина. Слушнете нешто повеќе за несекојдневната изложба на пајаци во Скопје. Друштво ќе ни прави срцето и моторот на македонската ракометна репрезентација Наумче Мојсовски. Следете не! Евене назад, после рекламите, да продолжиме со она што, впрочем, ви го најавивме за денешното издание во недела попладне. Ние сме денеска малку на поразлична локација, како што можете да видите. Се наоѓаме на площадот Македонија, во центарот на градот, така што поканати сте сите кои што сакате, имате нешто да кажете да не се придружите. Поканати сте и вие, почитувани гледачи, доколку сакате да се вклучите во живо, именно може да добиете и гратис билети за Македонија Украина за сите оние кои што се заинтересирани, а за оние другите можеме да поразговараме на пример на некоја интересна тема што го одбележува вашиот ден и се разбира доколку ве заинтересира разговорот кој што ќе го имам во продолжение. Навистина подготвивме интересни гости со кои што ќе зборуваме за животните општо, но ќе зборуваме и за изложбата која што е во моментов актуелна во Природно научниот музеј во Скопје. Аха, изложба на пајаци, може би прочитавте по медиумите, се случува, веќе се случува и веќе голем дел од нашите граѓани има можност да ги погледнат сите оние отровни пајаци. Еве ќе го покажам плакатот. Војо, јас би го покажал пајаков кој што ми го донесе овде во емисија.
жив примерок. Така да, неколку живи примероци ќе продефилираат во кадар во нашава емисија, веќе дефилираат и таму лепарки во твојата рака. Прво да се најпрво да се извинам што упаѓам, нели, и да им се извинам на гледачите бидејќи упадна и кадарот за време на пладне кога нели најчесто ручаме. Така да се надевам дека нема толку лошо да ме сватат и дека ќе ги прифатат моите миленичиња во моментов. Еве ги. Така е. Да представиме господјата Наташа Стефановска, кустос во Природно-научниот музеј во Скопје. Ќе објасниме што е кустос. Војо, тебе те знаат, Војо Иванов, сите оние животни кои што дефилираат по нашите телевизии, секогаш си задолжен ти. Овој пат, ова се лебарки? Да, ова се лебарки и баш ми е кеф што си седам на овој площад и мртов ладен си држам джиновски лебарки среде белден. Се надевам дека и, нели, пак ќе речам, гледачите ќе не разберат правилно, во смисла да тоа дека нашата изложба која, нели, то права тие најави, се супер храна за всушност гостите кои што ги имаме таму, а тоа се джиновски пајаци. А во раката држиш жива храна. Тоа е фаст фуд, да. Одличен си, Војо. Добро, ти додека пристапиш кон носење на остатокот од живите примероци, овој пат на пајаци, нели, ќе зборуваме ние за изложбата, лебарките или храната можеш да поместиш таму некаде, каде што нема да правиме дезинсекција утре, пази да не излезе некоја. Господја Наташа, јас прво би почнал со прашање што е кустос, за да објасниме која е вашата функција за нели гледачите, оние кои што не знаат, да им појасниме. Така. Кустосите се стручните лица кои работат во нашата установа, поточно во Национална установа Природонаучен музеј на Македонија, а кои што практично го истражуваат, колекционираат, научно обработуваат и презентираат целокупното природно богатство на Република Македонија, односно минералите, карпите, растенијата и животните, но исто така доста често повремено организираат и реализираат одредени тематски изложби. Како што е ова за која што Прочем, имаме и причина да зборуваме денеска, веќе се случува во нашиот главен град. Веќе се случува, да, во Национална установа Природонаучен музеј на Македонија, веќе отворена, поставена од 21 септември гостувачка тематска изложба Чудесниот свет на пајаците. Откаде ни допатува прво таму? Така, изложбата е собственост на Аранеус на господата Себастијан Вадицки и Јацек Пацина од Република Полска, значи страствени колекционери на оваа група животни. Ке те прекинам, извини, Војо, што е, што се овие сега тревките? Кој? Лево или десно? Тревките. Лево во твојата рака. Само да видиме, камера иде, може, да, еве ги. Добро, веројатно малце ни треба време да се организираме. Тоа се едни стики или стапчести инсекти кои што воедно се мои домашни миленици, ама една убава најава или презентација за тоа што ни следи. Идејата на нашата изложба или главниот мотив зошто ја правиме е всушност да ги приближиме овој пат инсектите до нашите сограѓани. Ова во мојата десна рака е една джиновска стоноголка која искрено мрази сонце, па заради тоа и не е баш толку омилен период за да може вака да се презентира, но се надевам дека нашите гледачи или граѓани ќе можат убаво да ги доживеат доколку не посетат во Природонаучниот музеј во Скопје. Значи тоа е една од нашите джиновски африкански стоноголки кои што, нели, во една цела фамилија живеат кај нас во музејот. Добро. Премини на остатоците други, ние да си продолжиме овде со господјата Наташа. Рековме, ќе биде поставена, само да видам, до 22 ноември овде во Скопје. Откаде идејава да има изложба на живи пајаци? Така, значи, изложбата Чудесниот свет на пајаците е дел од годишната програма, значи, на Природонаучен музеј на Македонија за 2015 година. И нормално, една од целите е воспитно-образовна, значи, на својата публика, да презентира една интересна група на животни, односно безработници. Така. И ја рековте воспитно образовно. Тоа значи дека и организирано ученици од школи доаѓаат? Така, значи веќе имаме, морам да ви кажам, голем интерес од пошироката јавност, посебно од најмладите, од учениците. Значи во соработка со училиштата веќе се организираат и масовно не посетуваат групни посети од основни и средни училишта од цела република. Така. Кажете ми колку е безбедно да се посети, да се видат овие, бидејќи навистина имаме најотровните пајаци, така, да речеме, така. Така, значи посетителите ќе имаат можност
да го видат еден од најотровните пајаци во светот, тоа е Црната вдовица. Меѓутоа, морам слободно да кажам дека безбедни се посетителите, бидејќи се примероците, експонатите се наоѓаат во стаклени терариуми. А тие се безбедни, ја не сум. Значи добро, кај мене не се во стаклени терариуми. Не, не, безбедни се посетителите, бидејќи експонатите се во стаклени терариуми. Посетителите можат одблизу да ги разгледуваат, да ги можат да ги допрат, ама можат да нели така, да ги видат одблизу, да ги фотографираат, а некои од примероците кои што нашите стручни лица кои што се задолжени да ги презентираат, публиката ќе може и да ги земе во рака, да ги погали, да се слика со нив и така натаму. Дори како реагираат луѓето да ги сакаат да ги земат? Луѓето, да ви кажам, најискрено се воодушевени, значи неочекувано голема посетеност во почетните делови денови од изложбата и имаме голема посетеност и заинтересираност кај публиката. Заинтересираност има и кај мене. Што така е ова Црново? Се работи за бразилската црна тарантула. Чека, отровна е? Да. А па како ја држат во рака? Сите тарантули се отровни, меѓутоа нивниот отров го користат за совладување на пленот, а за нас луѓето значи не е опасно. Така, нема господја... некои по-сериозни последици. Господјата Рада ја имам на телефонската линија, ќе вклучиме па ќе продолжиме. Господја Рада, добар ден. Добар ден. Како сте? Добро, како сте вие? Ја малку преплашен денеска, приметувате дека дъткам во гласот. Па гледам уште малку почнувате да бегате со фотијата на назад, онака. Дефилираат тарантули овде. И да они мртви ладни кажуваат дека ова е најотровната, ама си ја држат во рака. Дали вие би фатиле на ваква тарантула? Па не, ни одалеку не ви ја ни погледала, ни да ја фатам. Ама сега во моментов не гледате, ве, што чувствувате? Па, ништо искрено, онака интересни се. Гледате, значи не е ништо страшно. Вие впрочем се плашите од некој страв кој што ви е наметнат, предпоставувам. Иако тарантулава е голема колку мојава дланка, признавам дека не е баш пријатна за време ручек да ја гледате, но јас ќе ве поканам во Природонаучниот музеј за да ги видите од блиску или евентуално допрете или евентуално да ви направам една финта како ова. Не, не, не префинта. Леле. На пример да пушти пајажин. Па добро, може би да донел и филми со мене да јам да видим. Супер, нека биде поучна и ако имате фобија ќе ви помогнеме да ја извлечете или да ја извадите од себе. Тоа зло да го извадите од себе. Војо, ти си лудо дете. Добивате билети за Македонија и Украина. Ви благодарам за јавувањето и ви посакувам убав остаток од денот. Поздрав, секој добро. Поздрав до вашето семејство. Поздрав, секој добро. На вистина убав ден. Се надевам дека ќе ни изгледате до самиот крај, па потоа можете да прошетате и да го искористите сонцето. Ние сме до 15 часот и 20 на минути на телевизија Алфа во живо во недела попладне. Зборуваме за изложбата на пајаци која што се случува во Скопје и рековме до 22 ноември. Ке се случува. Рековме дека е тотално безбедна, животните се ставени, односно инсектите, нели во... животните се во стаклени терариуми и посетителите можат слободно... Може и со бебе, со нај... може, од најмала возраст, може така? Може од најмала возраст, да, секако. Дури и ќе имаат можност тие што сакаат, значи што се похрабри, еве вака, со помош на Војо, нашите стручни соработници да си ги подржат, да се фотографираат, да ги погалат и така. Так. И во моментов јас сега ќе ги погалам и ќе се фотографирам, но вие почитувани гледачи, нема тоа да го видите. Злате е повели ти направи, ја правам мала пауза, па се враќаме назад. Тука ќе ми се придружиш? Не. Не, ќе бегаш од тарантулите? Не, тука, тука сум. Повели. Јесте тука? Добар дан. Добар дан. Можете ако сакате и вие, можете. Рековме луѓе дека чудесна ќе биде емисијата. Еден од случајните минувачи на плоштадот Македонија беше легендарниот кошаркарски тренер Божидар Мајковиќ. Ви благодарам што прифативте да видите на ваков начин гостин во недела попладне. Кој е причината прво што шетавте на плоштадот Македонија, што сте во Скопје? Добар дан свима, сретна забава, да се живи и здрави сви. Дошол сам овде да како гост удруженија новинара Македонија. Иначе, са поносом да кажем да се ја у Македонија враќам, ја не долазим у Македонија. Прошле години сам био на Охриду, држав едно продавање, сад сам исто колега Джаковиќ, Раце Георгиевски, ваш македонец, и ја разговарали са тренерима, новинарима и најмањом децом ту у једној школи. Мислим да е тоа наша обавеза, сви смо ми некад били мали и сви смо ми некад били млади.
Нашиот председател на Македонската кошаркарска федерација Петар Наумовски, го трениравте две години во страшната Југопластика. Се чувствувате ли како да го создававте Петар Наумовски во голем играч? Наравно, затоа сам го довел у Сплит и за него има една добра анекдота која доволно говори о нему као човеку и о нему као спортисти. Наиме, јас сам го довел у тај шампионски тим кој е све освоио, кој е проглашен од новинара најбољи тим свих времена во Европи. И сели смо Пеца и ја да разговарамо face to face. Јас сам рекол: Пеца, овде су Сретеновиќ и Павичевиќ, ове године ќеш да радиш 5-6 сати дневно, нећеш моћи да играш, после тога ћу једнога од ове двојце да склоним, да би тебе направио простор, или имаш резерву у себи и ментално, и техничку, и физичку, да будеш најбољи плеј Европе. Онда, мој задњи говор, тамо су били Шолман, Тврдић, Скански, све легенде, Мацура, ја кажем, остављам вам у аманет, ја већ одлазим у Барселону, jednu stvar, a to je da Pecu Naumovskog sklonite jednog od ove dvojice i da Peci date prostor. Šolman ustaje i pita me, a šta je to amanet? On nije znao što znači reč amanet. Tako da na moju veliku sreću Peca je bio 10 godina obeležio tu dekadu. Bio je najbolji play Evrope i osvojio ono sve što je osvojio i stekao jedan neverovatan ugled u Evropi, mogu da kažem i u svetu, jer u doba elektronike, sve ono što se ovde dešava je sutra u Americi, tako da. Сите на некој начин многу позитивно го прифатија повлекувањето на Владо Илиевски од репрезентативниот дрес по завршувањето на Европското првенство сега во Франција и во Хрватска. Владо Илиевски, вие го трениравте исто така во руски Локомотив. Кои се впечатоците кои вие ги добивате од Владо Илиевски, бидејќи тој е македонец, наш и нас не интересира за кошаркарите македонци кои ще ги тренираме? Владо е еден од најбољих луѓе које сам среo у својој спортској кариери, а среo сам их многу. Радио сам у 7 различити земаља. Изваредан играч и тако далје. Меѓутим, у Локомотиви Кубањ, де сам га узео и довео, и после тога у C9-у, исто тако јам пример. Ја волим примере кои обележавају кака е некој карактер. Био е повреден, страшно повреден, није могу да игра. Ја сам му рекол: Владо, иди кући, ко жене и ко деце. Што се тиче пара, ја ќе да се побринем да ти управа плати тај новац. Меѓутим, он е тоа одбио. Он е тоа одбио, категорички тео да биде уз тим, уз другаре. Диван јан човек, јан паметњаковиќ, ја га видим сутра као великог тренера. Запамтите што сам рекол. Сте тренирале низ кариерата многу светски звезди, многу легендарни кошаркари во времење кои веројатно никогаш нема да се вратат, кога е во прашање тој спорт, вашиот спорт. Ако ве праша на прва некоја, јас ве прашувам сега да ја одберете најдобрата петорка, независно од времето во кое сте ги тренирале, дали ќе можете да го направите тоа? Јако тешко. Јако тешко. У њој су Кукоч и Раѓа сигурно. Тони Кукоч, Дино Раѓа. Кукоч е со Джордоном освоио 3 прстена у легендарном Чикагу. Дино Раѓа, тоа е сигурно. Толико сам добрих играча имао, измеѓу остале и Пецу, и Душка Ивановича, и Перасовича, и Луиса Булока, и Майкла Јанга. Така да би јако, јако тешко. Не би волео да. Ја иначе не сум за поредење. Велики играч е затоа велики, мора имати имунитет да го не поредите со сваки. Нека се пореде луѓе во едној декади. Али не можете ви поредити Мерцедес данас со овој технологијом и пред 20 години. Не можете да го споредите Блага Гергиевски или Лажа Лечи со Петар Наумовски или Блага Гергиевски? Мога друга буштура, Јанка, Лазу, Ацику и све њих, многу волим, али кажем, велики играч, супер звезда, он самим тим стече имунитет да му не скидамо позлату со неговог лика и дела, со неговог тела, веќе да га оставимо у миру да и не поредимо со осталим играчима, типа Кичанови, Дражен Петровиќ. А ми патимо, поготово ви новини на тога, кој е био бој. Па зарад тоа важно кој е био бој. Ви недостасували сега времето да сте покрај теренот и да давате инструкции на кошаркарите? Нон-стоп, ја одавде идем за Сарајево, одавде. Сутра само менјам кофере, идем за Сарајево. Мислим да е тоа моја должност. Ја волим бившу Југославију и сви моји другови су били задоволни у тој бившој Југославији. Данас сви плачу, али неће нико јавно да каже да тешко живе, од Словенија до Зевзелије, сви, сви. Али, ето, сеќамо се те лепе земље, бар за мене граници не постоје и кажем, идем у Сарајево, био сам у Ријеци,
да не кажам у Словенија дека сум бил. И уште едно прашање, поправете ме ако грешам. Вие бевте тренер кога Панатинајкос ја освои првата европска титула. Ви сметате ли дека Стојко Вранковиќ ви го донесе најголемиот наслов во кариерата? Панатинајкос е европски шампион со таа блокада во последната секунда која всушност беше кош за Барселона. Ке се сетат гледачите веројатно на тој натпревар. Да, Стојко Вранковиќ е исто тако еден неверојатно добар играч, поготово во одбрани. Он има само еден проблем, треба го наљутити. Овако е он еден велика добрица, меѓутим треба да го се наљути. Кога се добро наљути, онда он све баца око себе и каде он у рекету за другог нема места. Тај кош кој е дат, тоа е велико питање. Немамо време на сада причам о томе. А смо ми ту победу добро заслужили. Ви благодарам што бевте гостин во недела попладне. Случаен минувач на плоштадот Македонија во Скопје, легендарниот Божидар Мајковиќ. Speaks a language I don't understand. I just wanna feel real love, feel the loving right down, right in my hand. You can see it in my face. It's really deep. I don't wanna die. Living with you before I fall in love. I'm preparing to live. I scared myself to be. That's why I keep on running before I arrive. I can see myself coming. Too much life running through my veins, going to waste. And I need to feel real love, feel the love right now. I cannot get enough coming on my head. I wanna come back to live. Not sure I understand. Not sure I understand. Што се настав на Бори заедно со неговиот бенд овде во живо на плоштадот Македонија, каде што се случува во недела попладне нашата емисија стандардно 15:30 на Алфа телевизија. Да, денеска малку во поразлична атмосфера, иако секоја недела сме тука блиску во Телеком иновативниот центар, сега решивме со нашите граѓани да се дружиме овде на отворено и да го искористиме убавото време. Во меѓувреме го имам Александар на телефонската линија, па ќе продолжиме, се исклучи за жал. Можете да продолжите понатаму да се јавувате. Имаме гратиси за Македонија Украина, да си позборуваме, продолжуваме да разговараме за она што дефинитивно е актуелно во нашиот главен град, посебно оние кои што ги сакаат животните, оние кои што ги сакаат па инсектите, пајаците, можеме слободно да кажеме, има сигурно луѓе кои што навистина ги сакаат пајаците, така? Одушевени од нив. Господјата Наташа Стефановска, значи кустос на Природно-научниот музеј, оние кои што подоцна се вклучија, и Војо, кој што сега се придружи, кој што пајаците успеа, конечно тарантулите да ги нареди по раце кај мене. Не знам, го видоа тоа гледачите. И некако стравот ми помина сега за сега, да. Тука што ги нема тарантулите.
Само што една да споменаме, 22 ноември изложбата до тогаш е отворена, можат сите оние кои што сакаат, најразлични возрасти, така. Секој ден, значи од 9 до 19 часот освен во понеделник. Така. Војо, и ти си таму задолжен за нели презентација и појаснување на сите оние кои што сакаат малку повеќе да знаат за животните, така? Да, особено ми е кејф што овој пат за прв пат и професионално, иако е тоа институцијата во која пораснав, ја имаше најпрекрасната библиотека за мене во детството, бидејќи секогаш кога бегав од часови, бришев прашина во библиотеката и веројатно во времето кога немав интернет, тоа ми беше совршеното место за поминување на слободно време. Сега овој пат и прв пат професионално ангажиран за да ги правам секојдневните шоуа кои што ги имаме со нашите пајаци. Значи, почнувајќи секој работен ден, обично во утринските часови, заедно со колешката Наташ имаме едукативни презентации за школите, а подоцна некаде од 17:30 до 19 часот за регуларните посетители, отворена е изложбата за да комуницираме со пајаците. Значи, не само преку стакло, туку и да ги допрат, евентуално допрат нивна пајажина, за да прашаат нешто, имаме да една лайв презентација или спайдер шоу. Така. Окей. Јас ќе поканам сега Ивана Костовска, архитект, исто кога веќе зборуваме за животните, таа е архитект, односно задолжена за живеалиштата во зоолошката градина во Скопје. Здраво, Ивана, навистина ми е драго, повели. Драго ми е што некако ни се поврзува разговорот денеска, рековме малку повеќе ќе посветиме внимание на животните општо, за изложбата на пајаци. Беше Ивана успеа? Не стигна. Добро, иако зоолошката и природно научниот музеј тука се едно до друго, навистина интересно, можеме да се договориме заедно. После разговоров навистина се инспирирав да одам да ѕирнам кои се тие најотровни и да дознаеме малку повеќе за пајаците. Хајде сега да дознаеме за живеалиштата во зоолошката на животните кои што нормално ти ги се погрижи да се чувствуваат убаво и да изгледаат така како што изгледаат од пред, поправиме ако грешам, 8 години. Од кога почна да се 6 да се реновира зоолошка. Да. Прво, како беше комуникацијата, односно на чија покана ти ја завзема, превзема таа работа? Благодарам што ме поканивте. Најпрво, ваш интересно е да снимаме на плаштадата. Сигурно прв пат сте вака гости во емисија. Малце е чудно топло за овој ден, меѓутоа добро. Инаку, по покана, значи, на подпаролот сегашен на Зоолошка градина, Дане Кузмановски, предходно кој што беше директор на Зоолошката година, градина, јас, значи, соработував предходно имам соработувано како архитект со него. По негова покана дојдов да изработам еден проект комплетен за зоолошката градина, значи што пред да почне тој да работи. Изработивме некој идеен проект да видиме што можеме да направиме, бидејќи сите се сеќавате во каква состојба беше зоолошката, тоа беше 2009 година. Гледаме фотографии. Така, затоа... точно, значи таа година најмногу работевме на тоа што се може да се направи, како можеме да влеземе и да почнеме да ги барем да ги подобриме условите на животните кои што ги имавме. Да. Тоа ни беше примерно. Додека, значи се случуваше, значи прво ги префрливме волците, па во ново живалиште ги префрливме дивите мачки во новото живалиште. Гледавме да ги санираме сите живалишта кои што ги имаме, живалиштето на мечките и едно по едно почна да се редат реконструкциите. И потоа, значи можноста да се градат и нови живалишта, значи почнавме со живалиштето за мајмуни, живалиштето за слони, жирафа. И така се редеа едно по едно и се уште работам на тоа. Колку е инспирација да се прават живеалишта на животните во зоолошка? Па, видете, интересно. Претпоставувам ги сакаш животните, абсолютно, нормално. Апсолутно, та мислам од голема љубов која што имав кон животните, се нафатив на таа работа. Еве гледам и прети потоа како биле живеалиштата, гледаат гледачите, нас нема кој далеку сонцево. Добро? Значи, од големата љубов кон животните сакав да го прифатив овој предизвик, значи да работам во зоолошката градина. Интересно е што животните се единствени кои што не може да ви кажат што сакаат. Значи, вие морате да истражите која е нивната природна средина, за да ги ставите во некаков хабитат. Меѓутоа, интересното е кај зоолошките градини што во ниједна зоолошка градина нема животни од заточеништо. Значи сите тие животни се родени во зоолошките градини. Да, не се од дивина постојано, донесени точно, и затворени. Ние, доколку се донесе животно од дивина, веднаш ќе почине. Значи тоа не може. Да, не, навикнато значи, на тие услови. Ние постојано се менуваме со другите зоолошки градини, ќе станеме членка и на ЕАЗА, Европското здружение за зоолошки градини.
кои што ни помагаат многу, ни ги даваат условите, значи во соработка со европските зоолошки градини, во соработка со интернетот денес, да. Посетува многу зоолошки градини. Ќе те прекинам само кратко, господин Ѓоре го имам на телефонската линија да не не чека, а потоа ќе се навратиме на разговорот. Господине Ѓоре, добар ден. Добар ден. Како сте, каде сте, од каде ми се уводите? Добар ден. Добар ден. Па еве дома тука со фамилијата и вас екрана. Така, намалете го само телевизорот, фамилијата подоцна ќе дознае што ние сме разговарале, слушате на телефон, затоа што доцни сигналот. Кажете ми вие, вашето семејство, дали би го однеле на изложба на тарантули? Па може, да. Може? Да, и така да ги прашам гостите, да, за пајакот Црна Вдовица. Добро. Дали има во Македонија? Е, одлично, ќе одговориме, а вие добивате билети Македонија-Украина, веќе добро знаете. Оставете ги податоците во режија и да се договорите како да се ги подигнете. Поздрав секој добро. Господине, добар ден во емисија, поздравете ги. Поздрав, ви благодарам за увањето, ги очекувам и сите оние кои што сакаат да ни се јават. Многу сме спонтани. Повели накусо само, да, дали? Да, накусо имаме неколку тарантули кои што доаѓаат од екзотичните краишта. Кај нас ќе видите во Природонаучниот музеј три вида на црни вдовици. Сите се припадници на таа фамилија и се смртоносни. Но во Македонија исто така постојат представници на истата фамилија. Мојата колешка ќе ви каже сега за што се работи. Така. И во Република Македонија е регистрирано присуство на црната вдовица, односно имаме сигурни податоци за село Штавица Прилепско и селото Вакав Кумановско. Добре. Каде што луѓе во првиот случај, значи тутунооберач, берејки не дај Боже, ако така. Нешто ги касне, колку време шо има? Па, значи, треба да многу брзо да се пренесат во болница. Луѓето, mm-hmm. бидејќи отровот на црната вдовица е силен невротоксин кој многу брзо се шири низ телото и може да настанат сериозни последици ако навреме не се пренесат во болница. Так. Ивана, да се вратиме на зоолошката. Колку е тешко да се направи едно живеалиште, при тоа да биде безбедно за посетителите, а и да биде, нели, да наликува на природната средина за животните, поточно да се чувствува дека, нели, малте не е во природа. Значи, кога се работи живелиштето, постојано се работи во два правци. Значи, едното е за да ги задоволиме сите потреби на животното, а другото е за да ги заштитиме и животните од луѓето и луѓето од животните. Mm-hmm. Бидејќи како што знаете, често ги хранат животните, знаат некогаш да се прекачат, ве молам, не го правете тоа. Ето така, апел, не ги хранете животните. Доволно се наранети, барем да, сега за сега, сега, сега како што треба. Значи, то се работи све со природни материјали. Ага. Значи сите прегради што ги правиме, не сакаме да бидат, значи да биде тоа нешто визуелно и да ви пречи да го доживеете, да го доживеете животното. Туку гледаме тоа да го правиме со ровови, со канали, со мали ниски огради, каде што е потребно струја, струјата од страната на животното, да. Не секирате во ниједна ограда за луѓе нема струја, така да во предизвика. Затоа што во зависност од локацијата и во зависност од животното секогаш различна. Така. Многу имаме да разговараме. Јас морам да повторно да ве повикам некоја следна прилика во емисија. Ви благодарам за одвоеното време и се надевам убаво си поминавте. Но бидете тука затоа што Маријана заедно со Вивијан ќе ги погледнеме и ќе слушнеме колку таа ги сака животните. Така, јас ќе се придружам во. А маншо направивте денеска со животните. Ова е Вивијан Ордановски, на кој голем љубител на животните, посебно на оние по-специфичните би рекла, така, Вивијан, можеш да се седнеш овде како сакаш. Еве, може, да, може да или кај воја, може така, и овде. Да. Еве, да, тука или така. Тука ве се сместиме. Ова, опа, не избега, кучето. Чао, чао, фатете го. Избега, фатете го. Кај Борисот иде, кај Борисот иде. Сеја, кај го фатиме, повели Маријана. Тука се мама и тато на Вивијан, кои што се грижат и си ја знаат, нели нормално е, не ни е прв пат. Да ни се случуваат вакви работи, ама Вивијан е една моја пријателка уште од детството, од најмали нозе. Ве поврзува љубовта на животните. Вивијан, најде кажи ни сега, што е тоа што имаш во своите раци? Представи ни го ова твоје милениќе, кое што многу го сакаш, предпоставувам. Да. Ова е Роко и она е Браде Змеј. Така? Колку време го имаш дома? Па не знам како, една и пол година или две. Така, уште две. Кажи ми со што се хранат? Ова е рептил, така? Да. Со што се хранат овие рептили? Фала ти, Ненад. Па со инсекти како. Како што? Пред малку ми спомна нешто со лебарки? Да, со лебарки, значи, или црви, uh-huh. и растенија. А Војо, ние изедовме две лебарки, тоа е строко изеде две лебарки, да знаеш. Ти фала две лебарки. Ти фала две. Губа и Љубица. Така ли? Ако се они. Така. Освен што го чуваш Роко и ова е дел од твоето животинско царство кое што го имаш дома, имаш многу миленичиња, ова е Анук. Така? Кажи ми што се чуваш дома, ајде на кратко.
Pa imam papagali, riba, imam i morsko prase. Uh-huh. I pa ne znam, Цело животинско царство. Да. Цело животинско царство. За едно просечно семејство, нели? Така. Имаме премногу животни, мислам дека. Да, да. Премногу животни. За кратко те може има на да ангажират. Да, да. Да, да, може, зашто не. Знам дека си седмо одделение, учиш во основното училище Димитар Миладинов. Да. Се интересираш освен за животните и за медицината. Кажи ми, дали размислуваш видина да станеш ветеринар, може би? Па да, многу сакам да бидам. Да, да им помагаш на животните, така? Да. Добро. Фала ти многу, Вивијан, за гостувањето. Јас не би се осудила да го допрам Роко. Никогаш во живота не би се осудила да допрам и Вако Пајат. Ја тарантула држа, ти ќе го допреш Роко, додека Борис свири. Може ли така? До крајот на емисијата јас сум сигурен дека ќе ти убедам и за оние со 8 нозе да ги држиш. И мислам дека така ќе одјавиме најсоодветно емисијата. Со ремарките. Јас сум пресреќен што има вакви како Вивијан и семејства како незиното, бидејќи се додека ги воспитуваме нели децата дека тоа е нашата нашиот соживот со животните, така. Со природата, всушност тоа е идејата и на зоолошката градина, но и на природонаучниот музеј и со нашата изложба, се до тогаш мислам дека ќе имаме една поквалитетна животна средина за сите нас. Така, треба да ги сакаме животните, па дури овие поспецифични кои што ги набројавме денес, така што не се плашате луѓе, туку чувате еве и тарантули и не знам што уште што не рептили, гуштери, да. За кучиња не, кучиња не се не спаѓаат во таа поспецифична категорија. Фала многу. Имаме Борис, повторно ќе не занади со нека песна. Борис, повели. На после наумче ексклузивно бидете тука. Got me on my knees, a bag in place, stop lying, guy. I don't know what you do, cause you got me good, just like you knew you would. I don't know what it is, but you do it a while, I'm on the arm spell. You got me begging you for mercy, why don't you release me? You got me begging you for mercy, why don't you release me? I said I'm about to release me. Now you think that I was something that I tried. Now you come to understand that I'm the girl who can take my hand. Yes, I do. I don't know what you do, cause you got me good, just like you knew you would. I don't know what it is, but you do it well, I'm on the earth spell. You got me begging you for mercy, but won't you release me? You got me begging you for mercy, but won't you release me? I said I'd rather release me. It's me. I'm begging you for mercy. That's what I want. You release me. I'm begging you for mercy. Во Катар, ако го има, нека ни каже Наумче Мојсовски, ексклузивен гостин во недела попладне. Наумче, ти благодарам што сте тука. Здраво, живо, благодарам на вашата покана. Го има во Катар на главниот плоштад? Емисија во живо, не, не. Со ексклузивни гости? Не сме, а таму вак и работи, мислам дека построгим се верските закони, ова не може да се случи. Кога селекторот Ивица Обрвен го даде списокот сега за надпреварот на македонската репрезентација, во графата на Наумче Мојсовски клуб немаш. Да. Каде ќе биде сега Наумче Мојсовски? Па добро, Наумче Мојсовски сега 99,9% продолжува во Катар, договорот е пратен, треба уште некои финеси да се средат од прошлата година и мислам дека 7 до 10 дена се враќаме на нас. Ама фино ти дојда деновите кога саботата и неделата можеше да ги се посветиш на семејството. Па да, буквално, ајде да не кажам едно 15 до 20 години, саботата и неделата увек биле зафатени дали со патувања, дали со натпревари. Прв пат, месец и пол, два се посветих на моето семејство кое не беше со мене во Катар и многу ми значеше овој период кога
го видов син ми како расте. Имаше многу спекулации околу твојата иднина кога е во прашање клубскиот ангажман. Многумина те поврзуваа со работнички, да, условно новиот клуб кој се натпреварува во Суперлигата во Македонија. Имаше понуди од Бундеслигата, но да, повторно се реши да останеш во Катар. Која беше главната причина? Па добро, главната причина, ајде да не кажам сега, се годините кои мислам дека на залез на кариера сме, ајде да не кажам максимум уште 2 до 3 години. И мислам дека Бундеслигата би ми истрошила максимално, исто имав и од Франција понуди, али се одлучив за Катар, кој после светското првенство во Катар која беше прошлата зима, мислам дека го дигна ракомето на високо ниво и сака да вложуваат. Се гледа по тоа дека 90% од играчите се моментално се од Европа, кои секако значаа во и значат во Европа, и се надам дека ќе продолжат со тој квалитет и мислам дека катарската лига оди нагоре. Пред 10 минути 26 степени беше на плоштадот, да, Македонија Целзиусови степени. Во Катар на 26 степени веројатно не се излегува надвор. Па добро, 26 степени во Катар е во јануар. Месец во ова време 40 степени со влага, не знам колку. Како ти минува деновите кога немаш натревар? Тешко, многу тешко. Како што кажав, не беше мојата фамилија со мене, моето семејство и секако тешко. Имаш некогаш два тренинга, некогаш еден, така да останатото време го поминував со пријатели. Има доста пријатели кои се знаеме од порано, од Србија, од Хрватска, од Словенија, од Босна. Бугринец беше со мене во истиот клуб и 90% од времето го проаѓавме заедно. Нема искачање надвор, знаеме. Претопло, све што се дешаваше беше дали у хотел кај што живеевме или по Трговски. Истото прашање му го поставив и на Ванчо Димовски, кога пред 2 седмици беше тука на ова место. Ти недостасува ли Металург од времето пред 2 до 3 години, кога за 2 минути ги ја полнеше Борис Трајковски? Секако дека недостасува. Тоа беше едно чудо од клуб кој се формира, беше формирано давна, али се направи за многу кратко време и привлече толку големо внимание што во Македонија, што и во Европа. Еден Металург, ајде да не кажам скопски клуб, кога ќе доживе во Битола или во Струмица да добие аплауз, си го кажуваше своето. Чувај ја мислата, имаме гледач на линија кој сака да постави прашање за Наумче Мојсовски. Добар ден. Добар ден, сум Александар Доскопи. Александар, дали имаш прашање за Наумче? Па Наумче, сакам да му кажа дека е најдобар гледач. Благодарам. И би сакал да остане што долго да помета. Да останеш долго во Рекометот, тоа значи дека и по завршувањето на играчката кариера да бидеш еден вид продолжение на тоа што го прават Пепи Манаско, Ванчо Димовски, така нато. Све зависи од, не дај Боже, повредите кои знаеме колку значат во овај спорт и колку може да те тргнат од спорт. Се надевам дека со повредите завршив и колку што можам ќе се ставам во служба на Рекометот, а здраве Боже, понатака сега го дека ќе биде све во склоп на Рекометот. Ја спомнав убавата страна на периодот минат во Металург, но ти беше посочен веројатно како капитен, како еден од организаторите на пучот против Лино Червар, тие тренинзи кои ги одржувавте на кејот на реката Вардар, и веројатно добро се бараше почетокот, да, на крајот на таа приказна на вашата генерација во Металург. Па добро, се бараше некој кривец кој секако капитенот мора да застане зад играчите и мора да ги заштити нив, кои ајде да не кажам 99% бевме таму сите семејни, фамилиарни или со родители таму, така да не можеш никој ти да натераш дали да игра или да не игра. Така да јас морав како капитен, и не овде и сегде во Европа, во свет, капитенот мора да ги заштити играчите. Мора да застанам за нив. Правдата беше таја дека ние имавме проблеми со финансиите. Едно време Лино викаше дека ќе не подржи, испадна дека не е така и така се заврши. Нека од овој биде аспект, дали ти е маха што на тој начин реагиравте? Дали имаше можеби некои други методи? Па добро, реагираме ние пред тоа. Значи, тоа не траеше, нас ни остана должни 6-7 месеци. Значи, не беше тоа еден месец-два. Ние реагиравме на секакви начини, баравме помош од сите страни да ни се даде одговор, да видиме, ние не рековме доста е. Дај да видиме кога ќе може да се среди работа. Ќе чекаме, ние чекавме, нели беше се десија штрековите, па се вративме, игравме, победивме со Лариока, со Шпанците дома, игравме уште и после Европ, светското првенство на Катар, кажа дека тоа е тоа.
не може поише. Металург и Вардар и оваа година се во Лигата на шампионите. Металург вчера запиша втора победа во групната фаза. Дали си изненаден од резултатите на младиот тим на Металург па, оваа година? Не сум, и сум и не сум изненаден, пошто знаеме, са ова Лига шампиони е втора во рангирање. Вардар игра во врвот. А, добро игра, добро ги склопили, но али пак малце им се дава на нашите играчи, на македонските играчи шанса и жално е Неловски, Талиски кои се споминаа до пред година две дека ќе ги заменат дали Наумче, дали Кире или не знам кој. Уште не се, а веќе идат 21-22 години. На 22 години Кире имаше трансфер по Европа и ја дрмаше цела Европа, така да... Може би денеска ќе мрда, доколку постигне 5 погодоци во дресот на Барселона, ќе биде првиот ракометар во историјата со 1000 погодоци во Лигата на шампионите. Тоа е веројатно резултат кој малкумина сега ќе го сватат, но за некоја година ќе биде и мислам дека тој тешко и некој во блиска иднина да го стигне. Ако не денеска, не дај Боже, значи Кире е тука, здрав, жив и ќе си тера уште, така да... Да не ја брзаме работа, само ќе си дојде тоа. Се плашите ли вие играчите дека немате достојна замена кога ќе се повлечете од репрезентацијата? Нема замена за Наумче, нема замена за Кире Лазаров? Па добро, се направи вакуум, да. Тие што ги споминав сега, што ги спомнав, Неловски, Талиски и останатите, се 20-21-22 години. Одма да ги ставиш во големи надпреварување европски и светски, е малце и опасно одношно две оштрици. Така да... Мислам дека се направи голем вакуум кој прави проблем. Ние сме по 33-4-5 години и има еден вакуум кој треба да се наполни. Ние ги имаме. Еден Манасков кој е 23-24 години, Марковски младиот кој е пивот менот исто, али пак не се тие носители на игра, бекови фалат кои треба да се сега 25-6 години кои треба да... А го трча ли вашата генерација последниот круг во репрезентативниот ракомет, па, Европското во Полска? Па јас мислам дека Европското во Полска и дај Боже, зависи све од катарците, дали ќе одиме на тој бараш за Олимпијада. Мислам дека ова генерација ќе го каже баш тогаш, 2016-та, Зенитот и мислам дека и поише после ако и да бараме, нема да е тоа. Само ќе ги гушиме младите играчи кои треба да доаѓа. И на крајот од разговорот, прашање за Вардар започнува дуелот за 35 минути. Две победи има тоа сезона во Лигата на шампионите. Првата против Монпелје на гостински терен. Може ли Вардар оваа сезона сериозно да се меша во битката за европскиот наслов? Па се надеваме. Трета стрека, како што викаат. Ајде, не викам насловот, али нас ни е битно са Final Four-от да влезе една екипа која во жените во Вардар се случува тоа, али во мачите нема. Мислам дека тој чекор веќе спремен да го направи Вардар со новите појачувања кои дојдоа и мислам дека сега баш буквално две комплетни постави има и се надевам дека ќе го направиме тоа скалило. И... Наумче, ти благодарам што бе се гостин на площадот Македонија. Одлиш. Во двоседот со боја Магента. Се надевам дека ќе имаш здравје и многу успехи во Катар и со репрезентацијата на Македонија на Европското првенство во Полска. Наумче Мојсовски, гостин во недела попладне. Вие сте во живо од площадот Македонија во Скопје. По рекламите, запознете ги шампионите во модерни танци од танцовиот клуб Ултра. За фудбалот зборуваме со поранешниот репрезентативец Сергејан Захариевски. Се враќаме за кратко. Емисијата во недела попладне, како што ви напоменав во најавата, ќе имаме минути за танцот, подошно ќе зборуваме за танцовата уметност и тоа со Александра Димитриевска, кореограф и собственик на танцовото студио Ултра од Туманово. Здраво, Александра, здраво, во тебе. И здраво за членовите на јуниорската група, така? Вие сте, да, дел од јуниорската група на танцовото студио Ултра. Здраво и за вас. Александра, пред да се осврнеме на многуте успеси кои што ги имате на наградите, секако, ајде малку да поразговараме за твојата поврзаност со танцот. Како ти го засека танцот и ева кога свати дека тоа ќе биде твоја професија? Па, јас мислам дека тоа не се бира во животот, туку уметноста те бира тебе. Откако знам за себе, значи од најмала возраст, уште од бебе кога сум била сум танцувала, едноставно е кој животот е понекогаш носи на различни места,
сепак на крај излезе дека танцот ми е, ке ми остане професија. Значи, љубав од најмала возраст или од најмалин нос. Кога започнавте вие да танцувате? Па јас како дете сум започнала некаде на 9-10 години, а на Ултра сум почнала да работам кога сум имала 18 години. Добро, на 20 години веќе постои студиото Ултра? 25 години постои студиото. Какви се танци се изучуваат во ова танцово студио? Да, Ултра кога почна да работи се изучуваше исклучиво модерен балет, а денеска веќе се проширивме, покрај модерен имаме современ, основи на класичен балет, хип-хоп, шоу-денс, стрит-шоу-денс. Така сте. Ке ве кажете ми што мислите вие, затоа што некои ќе кажат дека класичниот балет е основа на се. Е сега, колку ми сметате дека е потребно да се знаат некои елементи од класичен балет, нели подобро да се изнесат оние поубави фигури кои што еве ги бара и модерниот? Да, класичниот или основите на класичниот балет сушно се азбука на балетот. Значи не постои танц кој се игра ако не се знае значи класичниот балет. Посебно зборувам за оние кои се во перформинг артс или современ модерен и шоу денс, додека и за хип-хоп, еве ние работиме хип-хоп, се вели дека не треба класичен балет, за мене тоа не е така. Значи сите ние што работиме, што играме во студиото и хип-хоп што игра, сите ние изучуваме класичен балет. Мислам дека подобра балерина и танчарка се станува со тоа. Да, кога веќе има некакво си познавање, да, така, да. Много е полесно. Да, да. Ајде да ве представиме и вас, значи вие сте јуниорската група, така, како не се викаш ти? Антонија Димитриевска. Антонија, кажи ни колку време ти се занимаваш со танци? 10 години. 10 години, колку години имаш? 13. Значи твоја трета година? Да. Па многу, 10 години. Добро, кажете ми колку награди имате освоено до сега? Целото студио има над 3000-4000 награди. А вие како група? Па ние како група јуниори имаме освоено во овој состав околу 10 први места. Па тоа е за поздрав, 10 први места, така, отлично. Ајде ти го подадеме микрофонот малку да ги запознаеме и останатите твои другарки. Кажи ни како се викаш, представи. Јас сум Ива. Ива. Ива, ти колку време се занимаваш со танци? Ти 10 години? Не, јас 9 години се занимавам со танцот. Но сепак долго се занимавате, така. Кажете ми, Ива, на овие надпревари кога одите надвор, затоа што имате искуство, дали постои ривалство помеѓу надпреварувачките или се дружите со сите останати? Па ние се разбира, со сите се дружиме, но кога играме на подиумот се разбира. Секој се труди да покаже кој е подобар. Да, и да сите онака целиме кон освојување на нели првото место. Да. Ајде кажете ми за што се подготвувате вие? Ми спомена вашиот кореограф, ми спомена дека се подготвувате за едно многу убаво и големо светско првенство. Каже ни поточно за што станува збор? Да, ние се спремаме за во Полска што ќе биде светското првенство во современ балет во декември и во Италија сега во октомври. Добро. Во хип-хоп светското првенство, да. Така. Ајде поде го микрофонот и на останатите да ги чуеме. Каква ќе биде кореографијата во Полска на светското првенство? Почнавте ние со подготовки? Да, ние започнавме и кореографија има повеќе кореографии, бидејќи тоа е надпревар за по чест контемпорари и контемпорари, добро, тоа се тие оние современи убави лирски движења, така? Да им објасниме на гледачите и ќе има повеќе кореографии. Вие каква кореографија подготвувате? Па јас ќе играм соло. Аха, соло. Јас мислам дека тоа станува збор за групни танци. Не, и соло, и групи, и дуо. Имаме овие што се тука играат и во групи, и во формации, има сите или соло или дуо, затоа што се ова подобрите балерини, да. Не ни се представи уште како се викаш? Јас сум Сара Тасевска. Сара Тасевска, и ти Злато, како ни се викаш? Јас сум Вероника. Вероника. Добро, Александра, знам дека лани освоивте прво место на ова светско првенство во Полска. Да, минатата година отидовме во Полска за прв пат на овој надпреварка и што се надпреварувавме во модерен и джез балет. Отидовме повеќе да видиме што како се случува за да можеме подобро да се припремиме уште на самиот старт најмалите од утре изненадија и донесе за прв пат во Македонија титула светски првак во модерен балет. Добро, и значи честитки во секој случај и јас се надевам дека повторно ќе се вратите со прво место на следниот надпревар кој што ќе се случи во декември. Во декември, секогаш е во декември, секогаш е во Миколајки кој се наоѓа во Полска. Така. Ви посакувам многу успех, ве оставаме да се подготвите за вашиот настап. Овде ќе ги имаме во живо овие прекрасни балерини, членови на ултра успешното студио Ултра од Куманово. Ви благодарам за ова кратко гостување. Благодарам и на вас. Да, ви очекуваме во некоја следна прилика, а вие драги мои погледнете топ листата за оваа недела и веднаш потоа се враќаме како што кажав во живо.
Фала. Телеком топ листата во недела попладне изгледа вака. Пад за едно место од минатата недела. На четкар со Time Goes By. На четвртата позиција, скок за едно место на Теа, со Доста глумиме. Не променета ситуација на третото место за Елена Петреска Толеска, со Милион Ноки. Милион Ноки ме остави ти, ме остави, по милион солзи и ноги песни. Патот врвот, за Владко Илиевски, со Последно танго. Ке играм танго, со сенките. На она наше мало место, кај што ти ме однесе. И повторно на врвот оваа недела, Маја Вукичевич со Сонувач. Над нас, без љубов и без страст, без иднина и глас. Some people for all that. Hey! From every tribe and language, people, every nation. Hey! Where warriors are falling, there's a resurrection coming. It's your turn to rise and shine. Wake up, you sleeping giant. The wounds of injustice are being healed by the peace. Hey! Oh yeah. Come alive. Yeah, wake up, you sleeping giant. Your heart
Ние сме луѓе во живо од площадот Македонија и тука имаме неколку многу посетители веќе. Ако погодам колку брзини има точекот, може да добиете две карти за Македонија Украина. 21. Добивате две карти Македонија Украина на 9. Ако го погодите следниот наш гостин, добивате две карти за Македонија Украина на 9 октомври на Филип II. Кој е нашиот македонец кој играше една сезона и пол во германски Штутгарт? Извини. Срджан. Срджан. Срджан за Харие. Захариевски. Харец. Срджан Захариевски е нашиот фудбалер кој година и пол беше во Штутгарт и кој што го имаме тука во недела попладне во живо од площадот Македонија. Срле, ти благодарам што си тука. Па благодарам и на вас на поканата. Најпрвен добар ден на сите гледачи на Алфа телевизија. И се радувам што конечно почнуваме да имаме некои во македонскиот етер некои вакви емисии. Интересни емисии, во живо емисии од площад и мислам дека ова ќе биде пракси за другите телевизии да имаат се повакви емисии и да донесат поголема среќа во семејството, особено недела кај што луѓето нема што да прават и да има вакви емисии. Еве имаме и еден мал гостин. Како се викаш, пријателе? Како се викаш? Татко. Каде се мајка ти и татко ти? Тамо. Тука некаде? Тука? Ке им правиш друштво или ке ни правиш друштво? Ајде. Ете сме. Чудесниот свет во недела попладне денеска на 4 октомври. Срлете паметат луѓето од времето кога го направи спектакуларниот трансфер од Силекс во германски Штутгарт. Дури се споменуваше, се шпекулираше, веројатно никогаш нема да знаеме која беше конкретната висина во марки тогашни сумата на трансферот во Штутгарт, 7 цифрена бројка. Како го доживеа ти тој момент кога од Кратово требаше да заминеш во големиот Штутгарт? Добро, тогаш беше и поинако фудбалот. Тогаш се занимавахме и со тоа прашање кој каде ќе продолжи. За жал, или ќе игравме во Европа или немаше каде да игравме. Ние немавме тогаш ниту Азербејџан, ниту Казахстан, ниту сите тие руски републики, ниту имавме азиските земји не беа со таков капитал отворени. Ние можевме само да играме во Европа или ете Кореја тогаш почнуваше да се отвара, Јапонија, многу беше скратен пазарот. И бевме интересни и како клубови, и како репрезентација, правевме некој успех и бевме интересни за европските земји. И беше прашање на ден не јас, него и сите тие други играчи што игравме, што влеговме од еднаш у А репрезентацијата на 21 годишна возраст. Беше само прашање ден кај ќе завршиме. Тоа беше ерата после Дарко Панчев, иако Дарко Панчев има само неколку напревари во репрезентативни адреси. Да, тоа беше после нивната ера на предводник Дарко Панчев, нормално на таа генерација, Илија Најдовски, Чеде Јанески, Тони Савевски. Така да, кога завршија, они веќе со репрезентативните настапи, ние влеговме 9-10 од еднаш од млада репрезентација и достојно ги заменивме, иако нивните величини се секогаш она врвот, се знае каде играле и што направиле, особено Дарко или и Најдовски. Ние ги заменивме, игравме на некое ниво и мислам дека се чека трансферите да дојдат. А што се однесува до трансферот, мислам дека тој трансфер и ќе се дознае набрзо колку е. Во тоа време во Штутгарт игра фудбалски величини од типот на Фреди Бобич, од типот на Красимир Балаков, Митко Стојковски беше исто така во Штутгарт. Веројатно малкумина од нашите македонски играчи сега во ова време може да направи таков трансфер. Па секако дека фудбалот секаде мислам дека сега моментално е паднат и еве и Штутгарт да кажеме нема такви величини како што имало тогаш. Сега да набројме, не знаеме ни 2-3 играчи од Штутгарт. Знаеме Бајерн, знаеме некој Дортмунд, ама не ги знаеме веќе екипите. Тогаш Красимир Балаков, Фреди Бобич, Томас Бертол кој што е светски првак, Франк Ферлат и да не ги набројам сите играчи, тоа беше стварно класа на играчи, сконцентрирани и фудбалот некако беше фудбал на имиња. Сега е фудбалот поатлетски фудбал каде што
може добива на брзина, ама го губи она баш сјајот оној на малцки фудбал каде што техниката преовладуваше. Долани беше тренер на Металург во првата лига и со релативно млада екипа имавте сосема забележителни резултати. Сега паузираш, кои се твоите планови? Дали бараш ангажман за тренерска позиција или? Па секако дека со Металург, да, поминавме две кола од Европа, третото испаднавме, но сепак тоа беше и најголем успех на екипата на Металург, тоа што го направивме со многу млада екипа, екипа што практично тоа беа и нашите младинци. Сега треба да завршам она со пролиценцата, го завршивме слушањето, сега се спрема она материјала што треба да го полагаме. И мислам дека за месец ќе ја добијам таа и понатаму е многу полесно за ангажман за да се најде клуб. До пред две години Металург беше во тимовите кои се бореа за горниот дел од табелата, сега секако сите очи се вперени кон Вардар и кон Шкендија. Тимовите кои имаат стабилни спонзори, кои имаат репрезентативни играчи, работнички гледаме дека има неколку порази, веројатно непланирани, апропо настапот во европските купови. Колку е квалитетно сега македонското првенство? Колку е неизвестно? Па добро, мислам дека овие две екипи се издвоја и по пари, и по квалитет. И немаат конкуренција. За жал, тука веќе Металург, кај што беше 5-6 години со доста вложување, да го продолжеше тој тренд на купување на играчи на вложување. Тука е Ренова, која исто има сериозен спонзор. Тука е Силекс, да не забораваме, сериозен спонзор. Мислам дека Вардар и Шкендија ги повлекува првите потези. Нека испратат уште 4-5 клуба, на некој начин ќе се дигне нивото, ќе се дигне она заинтересираност кај децата, па зашто и да не гледаме и овде на плоштадот да се игра фудбал. Да се игра фудбал, нема веќе, мислам дека нема веќе ни по малите, нема некаде позади школо или каде што има простор, веќе никој не игра фудбал од децата. За жал, мислам дека за се тоа и ние сами сме виновни. На 9 октомври Македонија го игра предпоследниот надпревар во квалификациите за Европското првенство против Украина, 3 дена подоцна против Белорусија. Која е твојата оцена за македонската репрезентација, за таа смена на генерација, за резултатите кои јавноста ги бара, а реално со овој фонд на играчи не можеме да се надеваме, барем во наредните 2-3 години, на големи резултати на тоа што јавноста го посакува и го бара? Па, репрезентацијата ни е нас прозорец на очите кон светот. И играчите, и спортските работници, и вие спортските новинари, сите што сме врзани со спортските тренери, сите што сме врзани со фудбалот, нашиот излез на страна, очите се вперени во репрезентацијата. Каква ни е репрезентацијата, така не ценат и нас. За жал, знаеме на кое место е, 132 место е нашата репрезентација, но овој пат не е од сега. Овој пат е доста години. Имавме, кога бевме у Штутгарт, не знам дали се сеќаваш на еден Драгослав Степановиќ, еден тренер, еден искусен стар тренер, и не собра сите балканци таму што бевме. Он беше тренер на Штутгарт Кикерс, тој е еден исто клуб, втора, трета лига играат у Германија. И ни кажуваше баш едно за повредени играчи. А колку е повреден играч, за да се врати во оптималната форма што е имал, толку треба да посебно да одработи за да биде во таа форма, оптималната негова форма. Тоа ќе го кажам и со репрезентацијата. Падот е може 10-15 години. Почнува падот, ете, 10 години таков, јас се направи, сега кулминираше и не е падот од сега. Значи ќе треба многу време. Сега јас звучам и малце и песимистички, ама ние прво немаме дијагноза што е проблема. Значи ние бараме, немаме дијагноза на болеста, а бараме решение. Ние прво треба да дали со дебати, дали со нешто, најскапо животот информацијата. Значи мора информацијата да дојдеме, мора да дојдеме до дијагнозата и после да го бараме решението што е во фудбал, а после ќе ни треба, по моја процена, 10 години. И за да мечтаеме ние како Исланд, како Велс, кај што прават страшен прогрес,
А ние само ќе тапкаме вака и мислам дека само ќе збориме кај е проблемот и никош нема го најдеме и уште ќе тоа нема. Не е причина да не дојдат луѓето, поддржувачите на македонскиот фудбал да ја бодрат својата репрезентација и во пораз, и во победа, и во добро, и во лошо. На 9-ти играме против Украина, отворена покана до сите да ја поддржиме репрезентацијата, веројатно ќе тргне на подобро. Тоа не е се. Ние сме македонци, тоа ни е се, победувале, губеле, дали е ракомето, дали е кошарката, дали е тоа ни е се, тоа е нашата држава и нормално дека ќе видиме на стадион. Сахаријевски, благодарам што беше гостин во недела попладне, благодарам што беше на двоседот во боја Магента. Благодарам. Пепе и се враќаме назад во живо. За кратко во недела попладне, ексклузивно, македонската актерка Билјана Танески, директно од пат во нашето студио. Дознајте нешто повеќе за македонските спортски судии. Гледајте не. Да, и понатаму сме на плоштата од Македонија. За разлика од тоа, кога почна нашата емисија, каде што имаше многу сонце, сега веќе сме на грнатив, затоа што облачно ја очекуваме да заврне. Поздрав до сите оние кои што во меѓувреме не дружат и сите оние кои што не гледаат на Алфа Телевизија. Во живо продолжуваме да се дружиме со Борис. Ја, Борис, имавме можност да чуеме неколку песни во живо, во изведба, се разбира со твојот бенд. Јас накусо само би сакал да те распрашам, бидејќи да треба да најавиме премиера на твојот прв албум. Да. И после тоа ќе ве чуеме повторно, нормално, денеска сте ни гости цела емисија. Тоа беше чудно, што на почеток на емисијата беше толку топло, небото беше отворено и ведро. Сега гледам, се спрема да врне. Се спрема, добро да. Е. Јас мислам, ќе ми кажеш, многу беше чудно што на плоштад свирам во емисија во живо. Ај тоа плюс, ај тоа плюс. Во едно прв пат настапувам на плоштад, поготово вака во отворена емисијата. Концептот, идејата беше одлична. До сега отсвиревме некои песни што обично ги свириме на свирки. Сакам да го најавам првиот албум, нешто кое што го спремав долго време. Албумот се вика Дождлив ден. Добро. Што значи дека ќе се погоди изгледа со време во после емисија, да, да, да. Се надевам. 8 композиции, промоција на 20 октомври во пивница Стар град, отворена покана до сите кои што сакаат да се да ги слушнат. Да, дојдат. Да, концертна промоција ќе биде со студискиот бенд кој што го снимаше албумот. Да ги поздравам, тоа се моите драги колеги Бома Василевски гитара, Игор Николовски тапани, Горан Милошевски клавиатури, Анета Ристова Брадичко Кали и Бојан Ноевски на бас гитара, тоа е студискиот бенд. Чекај, си имаш студиски и овој надворешен бенд. Па да, станува спор за професионалци кои што долго време работа, студиска работа, за разлика од овие дечки кои што имаат 20-тина и кусур години и кои што заедно настапуваме по клубови и вака на лайв ивенти. И ќе ви отсвириме дел од материјалот, ќе отсвириме една песна која што излезена веќе во етер, се вика Вози, возиме. Ајде, да возиме со музика без многу разговори, а потоа се враќаме назад со во недела попладне. Повели, Борис. Вози, вози, вози ме.
humain. Pensez, pensez, pensez humain. Pensez, pensez, pensez humain. Si on va penser humain, pensez, pensez, pensez humain. Аплоуси од посетителите овде на площадот. Оваа песна ќе биде предлог во нашата Телеком топ листа веќе од следната емисија, а јас овде продолжувам да се дружам со Билјана Танески, имено вон серијска актерка, почитувани гледачи, тоа не го кажувам јас, тоа се да и се додворам сега, бидејќи е бустинг во емисијата, признато тоа од пред некоја година. Така ли? Ако викаш ти, тогаш е така. Еми да се пофалиме малку. Добре дојде во Недела Попладне. Добре најдов. Како си ми? Во малку поразлична атмосфера? Многу добро, затоа што е атмосферава е прекрасна, бендове, лудило, крева, адреналин, така што многу добро. Так, одлично. Одлично. А, дојде од Италија баш да. Денеска? Да, дојдов така. Пред неколку сати. Ето така, се адаптираше сигурно, причината заради која што си повторно во Македонија ќе ја споменаме. Но прво, спомнав во серијска актерка, призната пред некоја година, зошто, како, ми раскажеш ли ти? Знаеш како, тоа е, тешко е да ти објаснам, тешко е да одговорам на тоа прашање. Меѓутоа, една од главните компоненти за нашава работа е да имаш среќа, среќа и пак среќа. Значи, може би сум се појавила во прав момент кај некои си од нашите професори кои што знаел да го види тоа што, да. Што го носам. А и може би со времето сум дала нешто што останало, па се збори и после толку многу години. Нели рековме да се пофалам, па е се фалам. Така е и треба да се пофалиш. А, десетина години надвор од Македонија, поточно во Италија, така? Да, во Италија. Се враќаш кога има обврски, кога има представи, кога има улоги? Ма, живеам помеѓу Балкан и Запад. Живеам помеѓу театар и сосема друга работа која што од време на време ми се дешава во Италија. И каков е тој живот, Билјана? Тоа е задоволна? Ни на небо, ни на земја. Задоволна, ти исполнувам? Задоволна, да, нормално. Се осеќам многу среќна за тоа што имав една огромна пауза од десетина години, ако не и повеќе. Со, мислам, тоа се некои мотиви, многу фамилиарни, длабоки, така натаму не можам да, не можам да раскажувам нешто што е сега не е момент. Меѓутоа, овај, се вратив тука, повторно се вратив во, во Охридски театар. И нема поголема среќа. Мислам, од друга страна, јас имам исто така мотив да бидам во Италија, имам керка од 16 години која што учи таму, живе, основа фамилија која што сеа е растурена, Али мислам, ете се потрудив и на тој план. Така. Така што сум помеѓу едното и другото, помеѓу Италија и Македонија. Така. Имам инсерти подготвено и сакам да ги погледнеме, ќе ги поканам режија да ги пуштат, а од последните твои проекти театарски и филмски. Ајде да, прво со да. Филмскиот, може ли така? Од Деца на сонцето беше дел од овој филм. Накусо, додека ги гледам инсертите, можеш малку за импресиите и работата тука на филмот. Апсолутно. Ето така, ние гледаме, а ти можеш слободно да зборуваш околу снимањето, околу овој проект. Ма види, филмот како прва работа е, е магичен, атмосферата е фантастична. Ние бевме една екипа извонредна, актерска и се останато. Мислам да се наоѓаш покрај Милица Стојанова, да се наоѓаш покрај Мето, ма нема поголем дар, мислам, нема. Тие дечиња кои што се избрани по, по некој си избор многу чуден, многу, многу природен, тие деца донесоа една радост и една една дефиниција во филмот. Во филмот е, е и Владо Ивановски, мојот партнер, уште од рана младост, уште од првиот филм Македонска сага, кој што ние немаме што да си кажем еден за друг, ние се надополнуваме.
mladive akteri koji što se sonce i idnina, za koji što vredi se da se napravi. Sigurno ima neka, izvini, sigurno ima neka toplina koga se snima film u Makedoniji. Sigurno ne je to kako u Hollywood, ne li? Ma, slušaj, Makedonija je nešto najubavo što može na čovjeku da mu se desi. Da bideš Makedonec je mnogo teško. Mnogo teško, ama nema zamena. Mi smo genijalno ludi. Podgotveni na se. I na dobro i na lošo. Ludi. A što se odnese od toplinata? Normalno, toplinata je ta koja što nije, sjedava me i во момент на кавги, во момент на снимање, во момент за создавање на се. Така. Со налетната ноќ, ајде да се префрлиме режија со тие инсерти, е последната представа на која што работевте, така? Со налетната ноќ за мене беше еден остварен сон. Режија на еден реномиран режисер од Хрватска, Иван Леолемо, кој што ме врати на сцената после многу години. Представата е направена за Охридско лето во мојата матична куќа, значи во Народен театар Охрид. Извонредна игра, извонредна симбиоза на сите ликови кои што од Шекспир направивме еден озбилен Шекспир. Така. Имате ли сон за некоја улога која што досега не сте добили? Знаеш како? Пред неколку години седев во Акварис во Охрид. Доаѓа Ѓорги Јолевски, ме гледа, секако сум изменета, времето си го чини своето и така натаму, ме гледа и ми вика, знаеш дека она што ти секогаш ги имаш сонувано, а тоа е Електра, тоа е мојот сон, баш сега си подготвена да ја играш, така што може би тој сон ќе се претвори во јаве. Што мислиш ти? Јас сум сигурен, а кога сонуваме се се остварува, така ли? Би сакала уште нешто да спомнам кога веќе сакам да те пофалам денес. Побрзо ја ти ќе почне да врне. Не завърнало, само да споменам и наградата на фестивалот Стерино Позорје. Позорје, така. Да, тоа е, мислам, тоа е со првата представа која што ја добивме режија, за режија добивме награда, тоа е едно мојата прва представа, а и после тоа станав актерка на годината, така. На Владе Цветановски и Јордан Плевнеш. Ги одиграв скоро сите, во тоа време сите текстови на тие двајца големи луѓе. Владе Цветановски веќе не е со нас. Го поздравувам на небо и знам дека одгоре ме гледа и ме чува. Така. Причината заради која што сте повторно во Македонија, снимање на уште еден филм и би сакал така да завршиме, бидејќи ќе ни заврне, ај немаме многу време. Се на прилика многу повеќе, но вистина има што да кажеме. Ајде кажете. Те држам за збор. Да. Значи, доаѓам по повод на снимањето на новиот филм Златна петорка. Тоа е една филм е базиран на вистинска случка. Би сакал малку од приказната, навистина е сентиментално. Да, значи тука во суштина се работи за љубов и за предајство. Така. Втора светска војна, после Втора светска војна, тешки времења и така натаму, меѓутоа ние ќе избегнеме целата, се што може да се врзе со политика, ние немаме врска. Значи, одиме баш на база на љубов и на база на тешки времења предавство во тоа време. Се работи за петте студенти што се убиени во времето после Втора светска војна. И јас го играм еден од најкомплексните ликови во филмот. Ја играм жената Јака, која што е во тајната служба и која за својата држава и за родојубие е спремна на се. А мислам дека не ти е многу тешко, со оглед на тоа дека и ти си јака жена. Билјана, многу успешно. За тоа понатаму. Благодарам многу за двојното време и да ни се придружиш некоја следна емисија. Хала многу. А зборувајќи за филмовите, што ќе понуди Макс ТВ следната недела, гледате сега. Свежото време и оваа недела е дополнителен повод да останете во вашите домови заедно со најдобрите филмови благодарение на Max TV и HBO каналите. Имаме неколку интересни филмски предлози за вас. Почнуваме со трилер «Бура на векот». За само еден единствен ден, градот Силвертон е погоден од неверојатно голем број торнада. Целиот град е на милост и немилост на хаотичните и смртоносни циклони, дури и кога луѓето што ги следат бурите предвидуваат дека најлошото што туку треба да пристигне.
Повеќето од луѓето бараат за солниште, додека другите итаат кон вителот за да проверат колку далеку се подготвени да одат за снимка која се прави еднаш во животот. Раскажан низ очите и објективите на професионалните бркачи на бури, аматерите што бараат возбуда и храбрите жители на градот, филмот Бура на векот ве носи директно во центарот на бурата, за да ја искусите мајката природа во незиниот најекстремен облик. Овој филм гледајте го утре на каналот HBO. Следува комедијата «Ајде да бидеме цајкани». Кога двајца другари се облекуваат како полицајци за еден маскенбал, тие стануваат маалска сензација. Но кога овие ново компонирани херои се вплеткуваат со вистински мафијаши и со корумпирани детективи, тие мораат да ги оправдаат лажните значки што ги носат. Филмот «Ајде да бидеме цајкани» гледајте го во среда на 7 октомври на каналот HBO. This is us. It's so cute. Very strange man. Нарете уште една комедија. Ергенски викенд. Никој не е толку добар кандидат за дива ергенска забава како Фионан, сценски дизајнер кој се чувствува толку удобно во својата машкост, што не се срами да организира декорацијата на својата предстојна свадба. Но неговата свршеница Рут чувствува дека Фионан на вистина треба да се олабави во последната забава со своите пријатели. Таа за тоа го ангажира Давин, најдобриот пријател на Фионан и незино поранешно момче. Фионан неволно се согласува, но сепак прави се што може за да го спречи доминантниот брат на Рут, познат по прекарот Машина, да дојде и да го уништи викендот. Сепак, Машина ги наоѓа и ги води на урнебесно и емотивно патешествие кон себе откривањето во дивините на рурална Ирска. Овој филм гледајте го во четврток на 9 октомври на каналот HBO Comedy. Aber ich bin kein niemand mehr. Ich bin einer der meistgesuchten Hacker der Welt. А веќе наредниот ден, на 10 октомври на каналот HBO, гледајте го трилерот «Кој сум јас? Ниеден систем не е безбеден». Бенджамин е типичен 25-годишен компјутерски фанатик, без чувство за мода, без пријатели и дефинитивно без девојка. Но тоа што тој го има е природен талент за сите дигитални работи. Неговата онлайн активност го привлекува харизматичниот Макс, надежен револуционер кој сака да го хакира светот, но му се потребни вештините на Бенджамин. Светот на Макс е полн со забави, друга и секс, а сето тоа е премногу за интровертниот Бенджамин. Двојката се здружува со исто така талентираните Штефан и Пол и ја оформуваат хакерската група Клей, пробивајќи во меѓународните безбедносни системи и хакирајќи во името на социјалната правда. Нападнат од сите страни, Бенджамин мора своето знаење да го употреби во борбата на живот или смрт, па сваќа дека тоа што конечно припаѓа некаде, може би има преголема цена. Who am I? Kein System ist sicher. Во продолжение ќе поразговарам со едни супер кул момци, доста талентирани, само да ги представам, членови на Два Бона, Марио Јелич Кум и Антонио Стојановски Тонето. Па дури имате вие уметнички имења. Здраво, дечки, да? Дали сте добри? Супер, сме. Добро, малку ни врне, ама нема да ни смета во разговорот, така? Никак. Не ни може дождот ништо. Никак, не сме шеќер. Не сме шеќер, дори ако си сладок, како шеќер, морам да ти кажам. Така ли ти велат да девочињата? Ти викаа дека си сладок? Па, кој сладок, кој убав, зависи се ако така. Момци, вие сте релативно многу кратко на нашата музичка сцена, имате дури две песни. Нови сме, да. Нови сте, свежи за крв. Свежи сте, баш, так, токму така. Кажете ми, пошто е, вие се разликувате до останатите хип-хоп изведувачи кај нас? Па, што ве прави посебни вас? Зашто правиме некој си звук кој го нема тука кај нас, се адаптираме на амерички стандарди, повеќе да звучиме кон нив и да правиме музика со која може младите да се забавуваат. Со еден збор свежи сме. Буквално сакаме да се разликуваме од сите. Прифатлив за уше. Да, тоа е клучот. За уше. Прифатливи. Да го опишуваме она што се дешава околу нас и што не се дешава нас. Освен што сте артисти, вие сте и текстописци. Да. Е сега обично нели во хип-хоп најважна е она порака која што се пренесува. Кажете ми каква порака вие сакате да им пренесете на младите. Здраво, здраво. Обработуваме повеќе социјални теми, но ги обработуваме на таков начин, значи на понов начин, што ќе биде прифатливо за уши и ќе се може да се пуштат во сите клубови. Мислиме дека тоа е
ključ од успехот. Не го опишувам она колку е тешко денес или такво нешто, пробуваме да го избегнеме тоа. Да го избегнете, тоа е дел, така? Добро, но малце да се фокусираме, да, на повеселите. На нешто поново што го нема кај нас во Македонија. Љубовта сегаш пали. Сегаш. Од сегаш сте била фанови на хип-хоп? Да. Никогаш не сте размислувале за рок, може би поп, нешто такво? Не, љубители сме и на... Добро, и на хип-хоп и R&B, добро, не толку онај. R&B, trap. Да. Тврдо корен, хип-хоп не, така? Не. Заврши тоа. Заврши тоа. Добро, нова генерација, свежа крв. Кажете ми малку за соработката со иновативна груп, колку сте вие задоволни? Ние сме многу задоволни. Да. Се најдовме на... Се најдовме. Да, баш они бара нови момци, иновативно нешто така и се вика, нели, иновативна груп. Така, што да очекуваме од вас во блиска иднина? Те имале некој нов проект? Нови песни. Нови песни. Нови спотови. Квалитетна, свежа музика. Само работиме паметно, полека, полека. Мислиме дека ќе биде све како што треба. И ние мислиме дека ќе биде се како што треба. Само времето не е како што треба. За жал, почна многу да врне. Вие спремете се за настап. Ќе слушнеме вашата песна која што ќе биде ставена на нашата топ листа. А вие, драги гледачи, погледнете нешто повеќе за Телеком Бизнес Лига. На 5 октомври 2015 година во понеделник, со почеток во 19 часот во малата сала на спортскиот центар Борис Трајковски, ќе биде официјалниот старт на новата сезона на Телеком Бизнес Лигата на Македонија. По шести пат кај нас Бизнес Лигата на Македонија ќе биде место каде ќе се соберат вработените од најуспешните компании во земјава, за да се забавуваат, рекреираат и да си ги одмерат силите во мал фудбал и да остварат нови бизнес контакти. Ние сме најголем поддржувач на заедницата во Република Македонија. Нашите клучни полиња на кои што ја покажуваме својата помош, тоа се спортот, културата, образованието, бизнес лигата, како еден успешен проект кој што веќе 6-та година екзистира во Република Македонија, го препознавме како нешто што стана традиција и заедно со организаторите сметавме дека нашата помош ќе ја подигне лигата на едно повисоко ниво. И на заедничко задоволство дојдовме до договор кој што денеска го официализиравме и на практично еден ден пред почетокот, на задоволство на сите да кажеме дека Македонски Телеком е дел од бизнес лигата во Република Македонија. Можеме да се пофалиме дека во нашата лига имаат играно доста добри играчи. Еве можам да кажам еден од нив е Арбен Нухиу, кој е репрезентативец и мора да се напомене дека се игра стварно квалитетен фудбал. Тука не доаѓаат само чисто да им пройде времето. Има големо ривалство. Особено помеѓу конкурентните компании. По нашите очекувања се пак да победиме, зашто и тоа е мотото на компанијата. Или сме најдобри, или сето другото е пораз за нас. Имаме повеќе ривали, кај што утакмиците се баш дерби, баш се онака англиски, што се вика. Тоа се против Лукойл, против Телеком и Алкалоид. Македонски Телеком е една од екипите кои што учествува во сите 6 досегашни првенства. Инако колку победи вкупно имаме извојувано, точно не знам, бидејќи тие се многу, но знам дека имаме 2 титули освоено, така да нашиот дрес има веќе 2 звездички на него. Се надевам дека ќе сушиеме и трета звездичка, меѓутоа тоа сепак зависи од играчите. И јас како навивач доаѓам ги бодрам на утакмиците заедно со колеги од нашата компанија и од други компании. Во оваа лига нема фаворити. Се се сведува на крајот на една утакмица, што е неизвестно, затоа и самата лига е неинтересна, затоа што неизвестното е буквално до последната секунда од последниот натпревар. Најголем ривал е секогаш првакот на лигата. Лукойл има одлична екипа, Уника знам дека има одлична екипа и сите други екипи се изедначени, така да лигата секогаш е интересна и предизвикува голем интерес кај гледачите. Овие месеци живееме за тоа, исто како да играме професионално прва лига, исто како и сите што сакаат да победат, така и сакаме и ние. Последните 10 месеци 19 екипи ќе се борат да остварат што е можно подобар пласман на табелата, да влезат во најдобрите 8 и во елиминационото коло да го освојат шампионатот. Yeah.
беше повеќе од любов, беше повеќе од среќа, а сега се е друго. Планови за джабе, срцето ми го крадеш, а сега настапи струго. Ти го дадов, ми го взема времето, но не знаеш да цениш, што е проблемот, што прави да те нема, нема. Дадов долго многу маце зема. Јас се променив, но не заборавив на тебе, мене. Помешани парфуми се ме подсекам на тебе. Кога ти си отиде, заборави да вратиш. Мозоков ти избриша на срце, вето там ти. Има време, кога треба се ти земи го. Срце го знае кога треба, не можам без него. Врати го. А јас се променив, но не заборавив. На времето. Кога ме остави, нешто заборавив. Тоа што е моје, врати го. Нешто е исто, свати многу изгубив. Ова срце знае се, многу имаш ти. Знае кого љубев искрено и кого толку сагам. Но без образ много граде жене, не можам да сватам. Шо сам за себе, твоот мирис остана вечен. И го сакал целото време, за да не мислам на тебе. Сега препрекаш на друг, но дали мислиш на мене? Јако помина време, беше дел од мојот кревет. Срце во те бара, сага пак да бина среќен. Пробаха те за мен, но не остана презен. На пола ме скрши со половина, те сагам. Тоа ме рана, за која кјутам и памтам. Имам време кога треба, сакар се земи го. Земи го. Срце во знае кога треба, не можам без него. Врати го. А јас се променив, но не заборавив. На времето. Кога ме остави, нешто заборавив. Тоа што е ми любовата и тоа. Имам време кога треба, сакар се земи го. Земи го. Срце во знае кога треба, не можам без него. Информација дека ракометарите на Вардар водат со 15-13 по првото полувреме од надпреварот со Криштенштајн. Секогаш ми била подрага мојата десна страна. Како сме? Добро. Сигра дербито и во англиската премиер лига Арсенал води 2-0 против Манчестер Юнайтед, но многу поважно за нас е надпреварот Вардар во Лигата на ракометните шампиони. Водиме со два разлика. Ние ја бараме третата победа во низа. Кире Лазаров и јадитиот гол во Лигата на шампионите. Ова значи дека веќе завршуваме со оваа чудесна емисија од овој чудесен град, од ова чудесно место. Баш убаво кажано, баш чудесен град, чудесно време од сонце кон дошт. Навистина, јас се мислам дека одлично си поминавте денес со нашата емисија, со нашите содржини и со нашите гости. Ќе бидеме ексклузивни, интересни. Следниот пат не пропуштете во исто време на Алфа Телевизија. Така е, во меѓувреме до следната недела следете на Facebook, исто така и на YouTube, а можете и на tomato.com.mk. Убава нова работна недела и убав остаток од денот. Чао! Поздрав, се убаво! Чао!